Компанијата МАК Прогрес ја продолжува соработката со Општинската организација на Црвен крст со цел подобрување на социјализацијата на проектот и младите со посебни потреби. Проект кој се реализира во соработка со центрите за социјална работа и дневните центри. За придонесите од заедничкиот проект зборуваше дефектолог од Дневниот центар од Штип. Во изминатиот период имавме низа активности кои што го оставија траен белег. Во овие шест месеци активности во вид на летен одмор, понатаму спортски активности, креативни активности, активности од културен карактер кои што беа проследени со многу патувања, многу дружења, развој на многу емоции, нови пријателства, нови другарства и се надевам дека и наредната година ќе продолжиме со истото темпо, со тоа што ќе предвидиме еден голем заеднички проект кој што ќе се одвива наредната година и мислам дека ќе може да вклучиме повеќе дневни центри и тие да бидат дел од овој проект и да го видат и ги добијат бенефитите од она што МАК Прогрес оваа година го понуди за нас. Општествено одговорното работење на МАК Прогрес, кое се практикува како неделив дел од бизнис постоењето на компанијата, со овој и со многу други проекти, придонесува за развој и благосостојба на луѓето во заедницата. Општествено одговорното работење на МАК Прогрес, кое се практикува како неделив дел од бизнис постоењето на компанијата, со овој и со многу други проекти придонесува за развој и благосостојба на луѓето во заедницата. МАК Прогрес не останува само давател на донација, туку и траен партнер на Црвениот крст во подобрување на социјализација на деца и млади со посебни потреби. Нам ни е особено драго за успешна реализација на овие активности во изминатиот шестмесечен период, кои што допринесоа за позитивни општествени промени. Заедничка цел е подигнување на свеста кај јавноста за поддршка на лицата со посебни потреби, зајакнување на капацитетите на Црвениот крст и владините партнери за спроведување на заеднички иницијативи за поддржување на децата и младите со посебни потреби. Во проектот беа вклучени дневните центри од Виница, Штип, Куманово и Струмица. Беа имплементирани активности меѓу креативни работилници, хуманитарни продажни изложби, организирање на рекреативни активности, едукации за децата, родителите и изгрижувачите на деца, психолошка поддршка за деца и родители и многу други активности кои ги иницираат тимовите на локално ниво.